Од 66-та. Менувани се инсталациите на цела зграда со залата? Па сега, зградава е стара, ние работиме на случај, полека, полека собираме пари да мењаме. Меѓутоа, инсталација не е сменета, ја мислам дека од поодамна. Ја не сум староседелец, али од 90-та сум овде, значи не малку. Сега се испукани стаклата на сите ормарчиња, на цела вертикала? Па не, не знам што се дешава горе, затоа што едноставно истрчавме само. Сега кога ќе се качиме, ќе видиме што е, како е. Иначе, од подрумот е пожарот. Подрумот е заеднички? Па секој си има подрум доле, да. Меѓутоа, тие се стари подруми, така. Непристапен влезот? Па, непристапен влезот, затоа што они не може да влезат, затоа што ние не понесовме клучеви од подрумската врата доле. Мислам, таа сигурно би требала да се обива, а од страните има решетки стаено, така да сигурно било тежното, меѓутоа, ние не носевме клучеви со нас за да им отклучиме доле. Горе ни се клучевите од подрумите. Неколку од станарите се пожалија дека слушнале експлозии, силни експлозии. Ја не знам, наводно што пукнало? Струјомерот што е на зградата заеднички, кај што користи струја за лифтовите и за хидрантите доле, тој е заеднички, тој експлодира. Ние исклучивме струјата на главните осигурачи, меѓутоа тој има башка осигурач, тој експлодира. Само една експлозија или две? Не, повеќе експлозии беа, повеќе експлозии беа. Тоа е најверојатно од притисок. Од притисок на температурата. Ние имаме и хидранти, тие се со стакла затворени вратите и тие експлодираа нагоре, пошто тука беше притисокот најверојатно. Тоа е тоа. Се качивте вие горе да видите што се случи? Не, ја до четврти се качив само. Пошто имав горе син и баба затворени, се качив до горе за нив да ги симнам надолу. Чадот беше нагоре по влезот. Се ширеше и од отворот кај што се движи лифтот. Нормално е, тука е дупка нагоре, од тука нагоре оди чадот. Од оџакот исто. Да, од оџак, да. Да, да. Овие што биле од страна луѓево, они повеќе гледале дека дими зграда, ние внатре и не приметивме многу. Јавија и тоа? Та мене ми јавија по телефон, ја немав приметено ништо затоа што дим внатре во станот кај мене барем не влезе. А кога излегов надвор, откако ми јавија по телефон, дим имаше, што е нормално. Али тоа од доле идеше, од подрумите.